На иницијатива на градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, а како резултат на соработката со збратимениот град Крижевце од Република Хрватска, ова лето осум ученика кои постигнале најдобри резултати во текот на учебната година ќе заминат 7 дена на летување на островот Пак. Оваа година за прв пат општина Кочани обезбеди осум летувања за ученици од основните и средните училишта. Сметавме дека најдобро, односно најмногу заслужиле учениците на генерацијата од сите осум основни и средни училишта. Тие ќе заминат на летување на островот Пак, на 6 јули се враќаат на 13, значи остануваат таму 7 дена. Ова летување го обезбеди општината во соработка со збратимениот град Крижевци, кој што исто така е од Хрватска. Како и секоја година, освен оваа награда што ја реализираме оваа година, си останува и стандардната награда за учениците, што изнесува по 6000 денари од ученик за сите наградени осум ученици. Односно, тоа се пет од основните училишта, едно од основното музичко училиште и две од нашите средни училишта. Оваа година за прв пат се организира летување на учениците кои постигнале најдобри резултати оваа учебна година. Општината секоја година обезбедува и парични награди за ваквите ученици со цел истите да се мотивираат и да постигнуваат подобри резултати.